Интензивно течат активностите за реализација на конзервацијата на еден од најзначајните споменици на средновековната уметност во Република Македонија, црквата Свети Ѓорги во преспанското село Курбиново. Во наредниот период конзерваторскиот проект на црквата ќе опфати подготовка на предлог проект за изработка на инфраструктурата на локалитетот околу црквата, кој ќе овозможи Курбиново да прерасне во значаен туристички центар. Во овие активности е вклучен и францускиот архитект Ерве де Кломенил, реномиран специјалист за заштита на споменичното културно наследство од Нормандија. Прво ќе се работи првата фаза на конзервација на живописот, на фрескосликарството, потоа настапуваме со консолидација, конструктивна консолидација на самата градба, препокривање, архитектурата исто така треба да се направи во смисла со истите решенија кои што беа правени во времето на нејзината изградба и потоа конечно да се заврши со финализација на сите работи, финализација на конзервацијата на фрескосликарството. Donc avec l'association Makedonida et avec le Со посредство на асоцијацијата Македонида и француската амбасада од Скопје го повика еден архитект кој што е од Нормандија и кој што ќе ја даде сета своја поддршка на некој начин за да бидат на најдобар начин, можен начин представено она што се прави со оваа црква и за да може да придонесеме кон еден развој на еден одржлив туризам на ова место. Инаку, денеска до 30 јуни во Националната установа Завод и музеј Битола е поставена изложба под наслов „Обновување на сликарството од црквата Свети Ѓорги во Курбиново“. Фотографиите ги изработија студенти од Гетинген, Германија, кои се специјализираат во областа на византиската уметност, како и во дигиталната фотографија, за време на нивниот престој во Македонија во текот на пролетта 2016 година, период во кој веќе беа започнати конзерваторските работи на црквата. Ich weiß, dass die deutsche Botschaft und auch die französische Botschaft Заедно со професорот Филип Нивонер, кој што е овде присутен од Гетинген, ни е многу драго е професорот Велков што ете се појави таа можност да, благодарение на нивниот ангажман, да студентите од Гетинген дојдат тука и да дадат свој мал придонес во овој проект кој што се реализира како резултат на заложбите и под водство на музејот и Завод за заштита Битола, Национална институција Музеј Завод за заштита. Црквата Свети Ѓорги во селото Курбиново е од исклучително историско значење. Изградена е во 1191 година и е дел од византиската градителска традиција со уникатна цариградска концепција.